Тогава добро ни дојдовте. Добро дојдовте. Ова е нашиот факултет на драмски уметности. Традиционално студентите од логопедија по јавно говорење доаѓаат и го гледаат овој испит и пишуваат есеи. Значи, ова за нашите студенти е испит, има трема, ќе го играат Сердарот на Григор Првичев, вие сте го работеле во средните училишта. Ве молиме да им помогнете, да ги слушате внимателно, да ги исклучите мобилните телефони и да напишете што сте виделе, што е полезно за вас, нели како логопеди, што е полезно за нив, ние им пренесуваме дел од тоа што сте го напишале и да видите каква е разликата меѓу јавното зборување е една категорија и зборување уметничко на сцената е друга категорија. Се радуваме што сте денеска со нас, а сега давам збор на професорката Валентина исто да ве поздрави. Јас ви благодарам што сте денеска тука. Традиционално нашата катедра на логопедија присуствува на еден од испитите или пред испитите на Факултетот за драмски уметности. Ви благодарам што ви имаме во толкав број. Имаме оваа година извонредна катедра со извонредни студенти. Ви благодарам и на посетата на часовите, која е исклучително добра. Нам тоа ни значи како професори, со оглед на фактот дека работиме интерактивно, работиме и теоретски и практично. Добре дојдовте на Факултетот за драмски уметности. Ние особено говориме и за комуникацијските вештини, имаме еден дел теорија и пракса, но она што кажа професорот, сега ќе ја слушнете една од најголемите во заграда напишал и самиот Прличев жаленки, односно балади, поема која што е неприкосновена во македонската литература и доколку он одлучил Григор Прличев да студира некаде надвор, како што му било понудено во Франција или во Англија, секако ќе било едно од најголемите уметнички дела. Сега ќе слушнете нешто што значи говор во стих и она што ние особено го говориме со професорот, колку е важно во јавното говорење таа пракса на испраќање на пораката и чувствената енергија, односно емоцијата, да биде вистинска до публиката. Ке имате можност да го видите токму тоа што значи емоција на сцена во стих. Ви благодарам, добре дојдени сте секогаш и уживајте на денешниот испит. Развејте ги барјаците наши на првите ѕидини. Бесисходници се слушаат од галичник во река. Што тешка несреќа ги збраи мажите и жените. Та гласи тажна ека и надева се окопи зла. Да во град по линијата житород ни ги беше фатил. И лројот скакулци се вдал. Да од султанот Арачи и пред време беше пратил да збира арач луд без жал. Ни град по линијата житород ни ги беше фатил. Ни ројот скакулци се вдал. Ни султанот Арачи и пред време беше пратил да збира арач луд без жал. Та Кузман јунак славен падна убиен од геда. Тој Сердар прочут падна в бој и ќе ги гази плячкаш од планините ни сега. Да ги брани нема кој. Земјоделци, служители на Деметра, баш така ќе потеа за гласот зол. А жените што чуја, писна од силна мака и коси корнеа од бол. А гласот растеше и голем станата се дигна ко боре и брзо крил. За час во сите ближни села толку бргу е не стигна тој несреќен и кобен глас. Вдовиците и бедните ги гледаш солзи леат и момите за својата чест. А земјоделците го втрештени од рога беа на таа толку жална вест. Во пролетна вечер задумано почива една жена, седејќи на прагот. Со раце на колена пушката светната ледна, таа ја милува благо.
На средна е доба, и јадра, и сосема здрава, кршна и херојски силна. Извајана е амазонската неизина става, вистинска личнота милна. Годините не ја намалиле неизината убост, на лице свежест се гледа. Младешката сочност не ја беше сменила грубост. Таа е кутрата Неда, несрекната, достојна мајка на Кузман. Седејќи в хаос од мислите мачни во земјата, очите беше ги впила, бидејќи сонила соништа мрачни. Подпорните греди од нивната куќа се ведат, шумно се рушат во мракот. Сал насреде уште останала самотна греда, ма што подпира јако. Но и неа бесно огнооки змејови страшни силно ја тресат од темали куќата. Најпосле паѓа, а купишта прашни станаа гробови неми. Со одвратност од себе сонот го оттурна она. Мислите црни ги гони. Но пак ја обградија мачните слики од сонот ноќеска што и се сони. Штом шушнува нешто, смртеното чело го крева сигурно синот и ке е. И пак го наведнува, како овената трева, зашто чеканиот не е. И зошто ја жали вдовицата минувач тажен солзите свој ги трие. За смртта тој не се решаваше прв да ја каже. Од неа злото го крие, бидејќи и беше единствена потпора. Чесен, чедо на мајка си првно. Страшилиште беше за Харпија, албанец бесен сегде што грабаше стрвно. На оганот мајката котело тене го клава. Вода да стопли за толку саканите капнати јуначки нозе и глава. Него го носеа молку. Се надева кутрата, пак да го прече како го конче ке разигра стројно. Тој, силниот цар на сенчестите планини, тогај помил и станува тројно. А Кузман често пати гонеше плячкаше, кој плячкаа секаде смело. И секогаш силен и горд со другарите своји победник идеше в село. Но одеднаш се слушна надвор како некој стапи со еден толку тивок шум. Четворица натажени арнаути, без капи, по селскиот се движат друм. Испотени, мртовецот го носат, и во тремот го внесоа тој товар скап. А луѓето се собрале крај мртвиот и немо приковале свој поглед тап. Од секаде се чуја плачови и пискот силен и чиниш. Овој народ клет тој час го плакуваше со својот леле квиле најсвидното на овој свет. Крај трупот Кузманов со тага коњот тржи. Се уште крвав беше тој. Ја копка земјата и лад со гривата му држи на стопанот и другар свој. И мајката истрчува, со стапка трепет полна, се двоуми, но сал за миг. Плачот општ, се сети дека Веста беше болна. И танок таа пушти крик. Да, како лавица што дрско ловците ја гонат и плодот и го крадат прв. А тогаш и најтврдиот од очи солзи срона го стигна жалта својот врв. Плачовите ни селото се носеа се уште. И Неда црна крпа пак од главата си фрли. Повтор косата ја пушти, а плачот стана толку јак. Малодушни земјоделци, стајте се од дворов! Јас сакам да го видам. Молкнете, о, створој, гледајте си на својот грев. Доста му се ридањата. Прискотите мои ледни за награда во овој час. Над вашите небесни керки плачете обедни, бидејќи за нив нема спас. Та каква надеж од сега вам ке ви носат дните? Го нема кутри Кузман ваш,
кој како своја зеница ве пазеше вас сите и крајот роден свиден наш. При викот мајчин, народот стаписано се стресна и пати стори неиземал. Со коси пуштени се фрли коменада бесна врз својот мртов син од жал. Плачејки, до себе студената јагушка глава како бршлан кој што јавор млад прегрнува. Се припива до таа кршна става. Се повеќе од нејна град се крева плач и пискоти што воздухот го полнат. Над овој толку тажен створ се збраа многу жени со една болна тага и шепна тие збор по збор. Ја тешат ко миловени ластовици. Ја делат од трупот студен, толку мил. Кој гласот сладок женски може да го слуша мирен? Кој смртен толку корав бил? Албанците гологлави пристапија со почит, со раце скрстени. Тој час најстариот се доближи и вземи удри очи, па прошепна со искрен глас. И везден ти да плачеш, имаш зошто. Биди силна. Ти изгубио мајко джин. Народите ќе пеат колена со уста милна за делата на твојот син. Да, слугите на Арес ќе го слават мајко сето што тој го сторил в подвиг смел. И сите певци ќе те слават тебе в шир по светот со еден занес толку врел. А ако сакаш, почуј. Немој солзи да те душат. Ќе раскажам што знам за се. Знам. Свето е за херојство и подвиг да се слуша. Се молкна. Сегде тихо е. Пуштајќи го денес изутрина на волја гласот, чета од стомина сврати. Во стан, но да дадеше Бог да не тропнеше часот смрт што на сите им прати. Зар некаков демон кон пропаста стрмна не турна? Браќата мои под ридон кој рибите насува во борбата бурната се препелкаат видов. И мајка над синот, и жена над мажот ке кука, ке го плакува мрачно. А ние од бачило што се најдуваше тука, грабнавме овнови алчно. Се спуштија и други во стани од вичните куќи бараа пченични леба. И грабна од таму 10 момчиња лични. Некој да служи ми требал. Но Господ на робијата од вишното небо виде колкав е нивниот ужас и нададе уши стенчивиот глас да го слушне. Плачот на тие што служат. Ко камшик од Бога од ненадеж, Кузман се јави, намислил ужаси бојни. Дружината вешто ги одра, а потем на ражен ги стави правите гојни. А крвта се впиваше каде што капеше в земи. А подоцна, судбина била. На истата земја во црвени порои темни крв да се проле. Сила. Од окото Божие синоите на кривдата нема ни да се зацкријат каде. Запаливме огнови. Дружината на нив спрема овнови 10 да кладе. Штом се изедливиот оган ги испече добро. Откако жарот се згаси. Дружината наша се собра. Песната долго се гласи. Врз месото како брзокрили јастреби ние се изнафрливме глани. Штом некој од женност ке посака вода да пие, служеа децата странни. И од кога се насити секој, со децата смеја почна. Плапотеше сешто. Од секаде претерани смеите војнички беа, ко беа тие на нешто. Да, солзите на навредените целата утрин ко беа лошо над моите. Ко тренда филалов црвенеа децата кутри, остро ги укорив своите. Но незапирливите млади не слушаат тогај старецот што им спорел. Бидејќи од маздата пратена на нас од Бога, висеше веќе одгоре. Блескавото сонце се беше искренало право над нас на небото. В бесен од ненадеж средовековите диви се јави конјик со јунаци 10. Албанецот решија злочинот да им го плати.
Кузман ги запре со глава. Им влеа тој храброст и веднаш ка гласник ни прати. В борба не викаше. Страва не минеше од нас. Од смртта исплашени тогај зедовме оружје врага. Чувствувавме дека ни мрзнеше крвта. Па кога Кузман сред јарост и мака се провикна: "Бидете смели од деца на река! Нечесност не ќе не плаши! Спомнете си кој ви навредувал земја и нека срцата охрабрат ваши! Иако со виното вдовица вашата силна жет ја згасила жедно, или ако ви бацило рака со насмевка милна сираче нејако бедно, или ако во Госпи сте имале почесно место кое е гордост би рекол, и ако здравицата вам ви се здравила често, здравие ви посакал секој. Па да се присетиме ние за тоа, и нека да се покажеме смели, да не речат дека сме туги на честа и дека фалби се нашите цели. На Јуриш! Судбината ни е во скутот на Бога скриена иста и средна. Тој викна и возбуда смелост кај сите и тогај виорно коник одлетна. Држејки во рацете сабја дамасклија, лута двеостра сабја од челик. Со викот и галоп го следеа конјот на Кузман 10 јунаци смели. Се спуштија како вихорог на далга во бојот. Дишеа лутина страшна, а кегите паѓаа и го оставаа својот врел труп на земјата прашна. Но борбата нерамна беше, и како што бива дадоа и тие жртви, та не беа челични, и нив ги родила жива жената, паѓаа мртви. Се носеше конјот по желба на силниот јавач, виткав ко змија на оган. Пробиваше пат, спасувајќи му на херојот глава зашто го сакаше многу. Го тераше конјот ко молња и без да го запре. Погледот, ровја му беше, а ударот гигантски задава назад и напред смрт. За албанецот грешен. Штом опасност видеше Кузман однегде, тој тешко мафташе оружје ледно. Во погледот, острина, од нас пак потече жешко крвта пролеана бедно. Со ноздри расширени, ржеше конјот во пена. Другар, во триумфот жнеан, тој гордо ги газеше телата бедни што стенат. Силни овкања беа. Пред очите наши што трепереа вуплав, тој беше демон што сечеше тела. На одмаз да гласник да казнува секогаш решен насилни плячкашки дела. На смртен тој никако веќе не личеше среде оние борбени часои. Под сабјата негова паѓаше албанец беден, како под српови класои. За таа наша пропаст, жал на Махмуда му стана. Се спушти како орел тој. Разбеснето со шпорите тој шибна конја врана, со Кузмана да стапи в бој. Спроти него се исправи. Под црна веѓа густа од маздата ја собрал бран. Тој зеде враце оружја огнодишни, а в уста стегајќи остар јатаган. Од двете оружја се слушна пукање и сетне два куршума со пискот зол излетаа, барајки месо. Едниот го сретна и Кузман сети силен бол во рамото. Кај одлево клучницата со зглобот лопатниот го крепи дел, а другиот во правта закачи, без тој да сретне жива цел. И Кузман, горчлив насмевсал на својот враг му прати, се исправи на конјот жив, та дур му се здаде на Махмуда јатаган да фати испреварен му зајде здив. Ја крена Кузман сабјата, па одлево и кратко ја замавна врз врагот клет, на она место кај што гордо гркланот на вратот на телото се подал сет. Не се спротивстави ко скената и јака маса на секот, што во оној миг до мишката, делејки меса сосем лесно стаса. И Махмуд пушти грозен крик. Да, така дрвар лесно сече вгора гранка здрава, од дабо толку силен стар.
И прво падна раката со таа руса глава на мојот храбар господар. А потем падна и се сруши снагата му цела врз оној грозен крвав куп. И бликаше на земјата во струи крвта врела од уште топлиот му труп. Јуначкото тело на Кузмана беше од рани длабоки шарено цело, што се беа пробиле лесно низ ребрата збрани, се до внатрешните делои. Од крвта ненаситен, се уште водеше битка, лутина гневна дишејки. Од раните бликаше крвта, но се уште бритка мафташе сабја без нејки. Но кога му пресекне изворот животен, тога и главата испушти. И рече со шептење некакви зборови нејасни, кога шумно од коњот се свлече. Под секи радабот, што бури победувал, така смртно под рани се веде. А потем паѓа под мокината дрварска рака, ама врз дрварот беден. Албанецот тоа го раскажа. Мајката, која беше изумена сета, што мова го слушна над маката бескрајна своја затажи, припадна клета. Од ненадеж, народот врати со плач на плачоите, како бран врз бран во брегот. Што примолкна плачот, албанецот пак меѓу своите продолжи повтор за него. Не тажи го женот и сина си Кузман, бидејќи Господ во рајот го пратил. Неизмерни сласти му нуди и само плачејќи душата ти му ја матиш. Бидејќи тој падна со своите, бранејќи ја со нив херојски земјата мачна. А некако злосторни кого Темида го гони, фрла во јамата мрачна. И некако здушен од наказ, и прогниет, гладен, и некако удавен в браној, и некако жена што потајно болест ја јаде, туку од јуначки рани. Да, не од недостојна смрт. За насилнички дела отплатник беше, знаејќи смртно да одмазди за својата дружина цела, голем страв сегде ширејќи. Во страшна борба тој отепа не еден гега. Јас ке ти раскажам за нив, за нашите најарни херои кои подлегнаа сега сите од лутите рани. Во борба непобедлив, широкоградиот Јакуб, кој што со подвижност лесна за папокот Карала беше го фатил, ко камен на земја беше го треснал, утробата тој му ја истурил. Потоа Рушит, сиот во позлата бојна, од чија што песна и свирба треперат уши, опитен човек во војна. И Селман брадатиот, татко му кому му пратил поздрав без појке да жали, бидејќи за крвта на брата си беше го фатил, глава му одзел на Али. И Ахмет, од сонцето спален, кој што си обесил некој си кадија грешен, врз комшиска жена кој ставил изгнасена рака да ја обесчести решен. Абдурахман, куршумчи наместо секогаш паѓал, најди му рамен во светов, со сигурност без никаква мака безгрижно гаѓал малечки птички во летот. И Сулејман, гонет од младиот порив, кој што го продал имањето сето, за сабија Дамасклија немаше ништо на светот, она што не би го сторил. Ловниот куршум не погоди овој пат ништо. Сиот избезумен, мажи да паѓаат виде. И падна во вечните сништа, остави мајка да тажи. Живееше тој во Малесија, каде што секој кога ќе тропне наврата наоѓаше заштита. Дури некој од нив ако настопанот му убил и брата. Скриениот може и султанот да му го бара, заплашувајќи со колеш. Па макар по цена на крвта, неќе му го дари од него помош што мола. И Емин, што рипна во божествена река, точија матица брзо го свлечка, бидејќи со невооружани врази, а пијан некогаш беше се спречка. И тогаш некаков рибар што минал беше го спасил со сила. Но жицата Кузман од животот негов ја скину. Судбата таква му била. Чан Јок, гостопримлив. Куќата чија што често беше за целото време за сите отворена.
Роден во планинско место каде што живее племе од смртници смешни. Веруваат во Аллах и Христа. Заедно празници слават. И оџа и поп на гробиште исти обреди свештени права. Па најпосле дивиот Махмуд, кој беше во се што бик меѓу стадото бесно. Го викавме војвода, Господ, штом наумил нешто веднаш се вршеше лесно. Нам водачи тие ни беа. Без Бог да ги штити, смрт да ги однесе ледна. Јас не можам да ти ги изредам сите, нити да слушаш, жено, ти седна. Од крвта на стомина борци сред викови диви, земјата прокисна меко. Останавме само 4 албанци живи што го избегнавме секот. За награда, ние од стан го донесовме синти. Толку нажалени сите. Да не биде храна на птиците грабливи, нити плен да им стане на пците. Та нему му прилега погребението свето. Нека да разбере не да албанецот како го цени юначкото сето. Често во Одрин ги гледав зачудено русите. Восхитен бев од синовите кои Елада ги даде. Служејќи му на Шкодарлијата каде што минав, гробови видов. Но каде да одев, да скитав, јас не сретнав појунак човек жена од синат Исака. И блажени нека се твоите гради се довек што го храниле така. За твоето млеко се докажа достојно чедо, венчан од славата трајна и никако не го посрамоти родот ти недо, вскутна победата сјајна. А куќата што ќе ги чуе плачовите твои, света ќе остане за нас. На твојата порта не ќе тропнат албанци кои бараат гозба и храна. За гегата рајата трпеза полна ќе даде, рајата има, се гледа. Јас секогаш ќе го почитувам покривот каде што Кузман го родила Неда и каде што таа поднесувала голема тага. Пред тебе клетва ќе ветам. Албанецот нема да сгазне на зборот и лага неќе е клетвата света. Со почит пред телото мртво Кузманово рака гегите кренаа веднаш. Тупаници стиснаа силно, вака клетва изрекоа една. Се колнам јас, јунако, мајката твоја никогаш повеќе да не ја нажали гега. И нема да дозволам, еве на зборот си стојам смртник да пречи од сега. Се колнеа гегите, колено чисто на тие пелазги славни. А Неда, со закован поглед в кој омраза молња се крие, гледа во водачот бледо. Ков трештена беше, молчалива риба, но бликна одеднаш болката пуста и тежеше в гради, ја натера гневот да викна луто мајчината уста. Зар повтор со злосторни ужасни мисли сте полни? Скитници, грабливи страчки, зар пак о разбойници кроите некакви волни убиства, кражби и плячки? Зар не се сеќавате клетници Божјата рака како ве разори, смачка? Ил диво се смеете силни што загина сакан. Мислите час е за плячка. Но и други борци ќе воскресне река и водач нивни ќе излезам в гора. По вашата трага ќе тргнам и по вас ќе одам. Јас да ве уништам морам. Ил мртва ќе паднам. Зошто ми е животот кога син ми неодмазден ќе е? Во бојот ќе побарам смрт. Но по желба на Бога може и триумф да грее. Јас сина да видам ќе жртвувам живот. Купнејки сили со радост ќе зберам. Но залудо ти ми го фалиш ко јунак, бидејќи враг си му не му повера. Даројте на врагот се омразни. Храброста нема што да ја фалите вие. Го неќам јас венецот никаквец што и го спрема. Замисли други што крие. Расплакана албанка, косите што си ги куби фалби на Кузман му плете. Бидејќи во оваа слава и подвиг и убил можеби маж или дете. Од кротката раја во вашата клетва се вели гегите храна ќе зберат. Салмојата куќа ќе биде чествувана, нели? Клетви ви не се завера. Со таквите клетви и зборови немој да ме мамиш. Света е куќата моја. Со барут и железо полно е.
Неќе ја срами Неда роднината своја. Ке дојдат ли со вас и мнозина плячкаши стрвни? Вас ке ве дочека смело. Со Божјата помош во борба со вразите крвни, в крв ке запечати дело. Но нарамо вие го носевте сина ми довде. Голем пат вие сте прошле. Знам, нечисно ќе да почнем со играта овде, зашто со милост сте дошле. И затоа нека во верност се заколне секој. Нека се заколне дека не ќе врши грабежи, се дури постои веково на маченава река. Земете ја инаку клетвата назад и така денес да почнеме битка. Јас не можам среќна да бидам, се дури во мака страдниот народ се витка. Ја гледаат збунето гегите неа. Лик на природата само. А луѓето сите со трепет замаени беа од необичната драма. И откако дадоа зборар на утите, секој од нив се заколна дека не ќе врши грабежи, се дури постои веково намаченава река. Го поткрена Неда мртовецот. Тешкиот товар в мајчина преградка лесе. Плачејки во бранови луѓе го гледаат ова. Околу патот е тесен. Големото портиште скрцна ко бикова река. Дворот се начичка добро од народот и од неговата таговна вика. Сред плачот се стегаше народот во двор и благо секој на мртвото тело Кузманово сакаше да му се доближи. Да го бакне неговото чело. А Неда, носејќи го на раце тешкиот товар, силно овкајки се качи по ретките високи скали гологлава. Нова стихија разнесе плачој. На постела таа го стави мртовецот. Каде жена во црнина цела равнодушно чекаше. С главата таа му кладе крпа копринена бела. Ти која си жено што можеш да стоиш сред врели плачови студена тука? Калуѓерка таа е Фотина, чие што челик срце во градите чука. В гроб темен испратила мнозина Фотина клета. Нејната студена душа, гледајќи ја одблизу смртта, замрзнала сета. Страшниот писок го слуша недостапна сама за солзи. Но ете, стои. Карпа пред јароста бурна. Низиниот ум го зацврстиле молитви кои идат од душата тмурна. Мртовецот таа го соблече. Крвави порој, лута и не една рана. А мајката браздите кога ги виде безбројко поулавена стана. Тресејќи се целата очи со раце стискајќи в пот се изоблеа ладна. Еринија че ни ше збрка. И глава колисија ни шајки, таа полу мртва падна. Од подот тие го кренаа нејното немокно тело и почна со студена водичка некој да трие Недино високо чело. Но откако дојде на себе си кутрата Неда, отвори полека очи. Штом поткрена поглед, започна пак да се редат тажачки солзи без почи на Фотина. Мртвиот в корито беше во клала. Вода го потури млака, што беше ја стоплила Неда. Чекајќи пред малку жив да си искапа така. Го искапа жената. Додека го вршеше ова, среде тишината темна монотоно сите ги редеше маки на Зевс. В подсмев кон сладоста земја. Колици и песната бестрамна беше, но река в кристално корито чинам, што тече низ песок, гонејќи полека лека жетта на тие што минат. Баш така, Библијата како со балсам ги слади неутешните гради. Збороите им параа срце на сите што таму собрани беа, само за утеха неќе да чуе сиротата мајка. Болката.
неа ја скрши. Свршуваше песната. Ама опитната жена и со капењето свршуваше на многу тажениот мртовец. Херојот река. И Кузмановото тело се провикна за да го кренат. И видоа дека телото цвет беше. Бело. Мајката прва се спушти и лесно го крена како од фиданка гранка. Му облече кошула веднаш опитната жена. Риза. Па јажина танка. А потом позлатени дреи што Кузман само на празник ги носеше голем. Да. Така моми ружат младоженец со разни обредни песни во пролет. Го принесе мајката. Накитен сиот во злато на чардак. Резбарско дело. Го кладува в постела. Не да по тажачки прати најарни тажачки в село. За тажање досега нигде не слушнато, не да најпрва знакот го даде. И расплете коси врз мртвото затажи чедо. Рацете таа ги кладе врз Кузман. Се надевав, ој Кузмане, дека како младоженец взора девојките ќе ми те облечат. Овде ке екнат весели свадбени ора. Го украси резбар со цвеќиња таванов од младоженската стаја. И пративме дарови на свршеницата твоја. Прстено таа го смени. Ни наближи часот за венчило. О, злосторна судбино моја, како се мени! Наместо да чуеш весела свадбена песна, тажачки слушаш да пекам. И наместо да ја брачна, јамата тесна бездушно тебе те чека. На рацеве, нема да залудам, внуче. Ајде. Каде ме остави, каде? Си изгасна родот. А друго освен тебе, дете, нема. Не остана надеж. Ко остави Творецот земен со еден и родот на чевствуваниот раде. А мракот на смртта ја зема без милости таа фиданка Бог што ја даде. На радета стајко му беше единствено дете. Ти пак стајковата надеж. Во битките смртта вам венец ви сплета, на мене награди камен ми кладе. Та денес новата рана ја отвара старата. Денес кутра да не бидам жива над синот и мажот оплакувам одеднаш. Мене срцето в бол ми се свива. Се чуди со ужас и денес албанското племе што јунак татко ти беше. Со славата побратен. Сердар, тој целото време беше на херојство решен. Ки плашеше како што зајак се плаши кој бива гонет од изгладнет орел. Тој падна во Дебарца. Кај што со муча на живот и на смрт беше се борел. Ти остана, детенце. Утеха една во жалост. Бујно ко фиданка в гора. За подвигот татков со возхи ти, иако мало, сакаше јас да ти зборам. Штом слушаше ти за неговото убиство, твојот поглед пламнуваше в ужас.
И в црвен од лутина клетва ти даде во својот гнев дека одмаз да ружеш. Бегајќи од шумот на твоите врсници, често нешто во мислите влече. Во сонот ги гледаше битките. А најаве место играчки имаше мечој. Со опашан тежок меч често те гледав да шеташ пламено нешто шепнејки. За убиства жеден. Те гледав јас виор да леташ невидлив бој ти водејки. Но откако порасна направи делот кој врашките племиња в страва се стресоа. За тебе слушна фалби од вразите твои што тебе те слават. Штом татко ти загина, сабијата твоја повтори ја прероди река. Ко пиле што пиштело во орлови ногти, во која гега ја навредил сека домакинска куќа. Ти брзаш, мој сине, да земеш венец од ловор во крајот на блаженство, кај што не се знај за болка и време, каде што таму, во рајот, од приказни можеш да сретнеш задоволства толку. Песни се нишатко гласој што досега не слушнал смртник и бескрајно. Колку векови минат ко часој. Средлива да таму и татко и син ќе се сретат. Таткото сина ќе гушне. Во борбите диви што сторила твојата чета од тебе тогаш ќе слушне. Штом јунакот тој ќе го гушне со насмевка милна радосен ќе ми те баци. А може би набрзо и мене в радоста силна ќе ми подадете раце. Безсолзните очи од тешка тага ко жарови беа, бидејќи го пресуши изворот тагата жешка. Немаше солзи да леат. Во истото време подзедоа жените болно тажења, в припев редејки. А он надвор им пригласуваше. Липаше волно народот збиен, плачејки. Едно по друго од другите жени два хора, одгласувајќи код звона за живот и редеа што рекол Кузман и сторил. Кој ќе го раскаже она што жените кога ќе тажат над мртов го редат? Дојдоа мајките чие што чедо со Кузмана паднало. Потем со Неда Кузман го тажеа тие. Жалејќи го Кузмана, тие над своето блиско толку неизмерно плачат. Да не станат пјачка на пците. А лелек и пискот сегде во куќата јачат. Но одеднаш Неда истрчува горе ко Елена. Народот гневно го кори. О, урачи мажи, не тажете вие! Слушајте што ви се збори. Бесполезно плачење, зошто ве неете така? Плачот остајте го еднаш. Кому му се нозете лесни и снагата јака, нека би волите веднаш ги впрегне во коли и тргне во стан. Та и сами знаете. Вправо ви мртви десетмина јунаци лежат што смртта ги смами. Скапи за земјата жртви. Па кога се мртви, дајте им на кутрите мајки, нека ги истажат барем. Тажењето за нив е награда. Оплакувајќи мајките ќе им ја дарат. Им рече. И рипнаа 4 момчиња млади. Веднаш истрчаа спроти Недината куќата, право отидоа каде многоимотниот фоти. Од крајната суши на колите сосема лесни тие ги свлечкаа по нив. Понешто поправија и во дупчињата тесни катран намачкаа они. И впрегнаа 3 чифта близнаци биволи црни. Чесно молејки се Богу. Одејки пристигнаа се до планините стрмни. Толку надиплени многу. Брзајки биволите спотна. Се уште така крцкот се слуша по ридија. Ги водеше колите опитен старец, што вмака препатил многу и видел. Да. Така беше тоа. Девојка пак тажна дома во својата соба сама е. По либе таа тажи. Чија ли е таа момачи и клепки, толку лични се. Свршеница е таа. Марија. Саледна надеж на томе својот татко стар.
Тој женски ред за најти со сновалка и даде и тоа беше негов дар. Не пристигна свршеникот си мртов да го кити со росен погребен букет. Бидејќи не тажат во река момите. Па нити го видел тој срам овој свет. Пред свадбата девојките, затворени копилци, сред мечтите се носат рој. Нив Бог ги гледа. Во зидот пак, ков кафес, тичи, крилца, го кршат тие гласот свој. Така еки, таа слушна плач. И мисла црна нејзе и блесна в глава како нож. Ко гласник на несреќата при неа томе влезе. Лејки солзи како дожд. За плач е час. Свршеникот непријател го уби. Трпејќи порази во стан. Го тажат жените. Облечени во црни рубија плачот. Железен бран. И жал. И мака скри девојката. И мирно седна пред својот нежен татко стар. Не заплака. А мени боја. Продзирна и бледна. Пожолтена ко килибар. Старецот си излезе. Оддалеч, мислејки за кого да ја мажи трук. Ој кутриот. Тој никогаш, па иако чезнејки не ке стисне во преград внук. Штом сама остана, шамијата ја сметна и пушти веднаш жален вик. Расплетувајќи долги коси врзни втури пепел, го презре својот убав лик и писна в плач. Од ниво кој несреќа се лее, та тажен ли е живот клет? Од денес, пол со болки, ни закрвава тојке од солзи препол маки сет. И само в гроб јас кутрата, за мојата болна душа ќе најдам сладок балзам. Ти, одали свршеницата си сака на ја слушаш? Те прашам, кај ме напушти? Не ке видам да носиш пак на коњот трофеј боен, да стигнеш гордо в роден крај. Ни наuro сред младите ќе видам либе моје да блеска твојот пусат в сјај. О, зошто немав сабија јас? Та со неа мавтајки да летнев како јунак в бој. И место тебе, стрела албанска пречекувајки ко заштитник да падне в твој. А гегата крволочен, јас бесна ко ме нада би го раскинала со зап. Но што? Од огнот борбен момата се плаши млада. Нејзиниот е мускул слаб. Со солзи жешки да ме чуе. Молби Богу пратив пред светиот му мокен трон. И може Творецов на светов жив да ми те врати што мојот ке го чуе стон. Но кој од оној свет се врати? Камо таков човек? Се уште силен е Харон. Природните ги створил Господ закони за довек, за мене не ги мени он. Ке слушам јас во домот Божи и во црна руба ќе бидам вечно тажна јас. Не ке примам друг в постел. Колку да и да е оба, се дури трае мојот час. Со плач ке те смилостивам, слушај ме, ти можеш да слушаш крик мој секој пат. Час повргу ти сврзи ме со либето мој Боже во твојот рајски светол кат. Ти велев често, Кузмане, не ризикуј ти живот. Не влегувај во бојот нов, но ти опасноста ја презре и во пресрет. Диво, на болниот му летна зов. Ти не си жив,
Што моите очи сонот ќе ги склопи, во сонот ќе ми блеснеш ти сред тишина. Во сиот сјај што целата ме опи. Ко оние што блесна дни. О, сонце, колку светлина ти прскаш уште рано. И како лееше светол зрак. Штом Кузман не го чествуваш, ти згасни во океанот да не грееш и над нас пак. Проговори. И целата по кухнина од темел ја претури од силен јад. А јадот растеше. Го исплака безвремено избраникот на својта град.